На 9 мај се обележува Денот на победата над фашизмот. По тој повод, Амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија и Почесниот конзулат на Руската Федерација во Битола организираат концерт „Еден ден на војната“. Концертот ќе се одржи на 7 мај во 19 часот и 30 минути на Широк сокак. Настапуваат Здружение „Озарение“, ансамбл „Чајка“, вокална изведба на Александра и Стефанија Арсовски, рецитација на Гордица Величкова, ансамбл „Славјанка“, учесници на Романсијада, младинска организација „Русичи“, Ана Котраденко на виолина и Викторија Митевска на клавир, Викторија Лоба, театарски перформанс во режија на Нина Николик. Режисерката Нина Николик, заедно со Катина Иванова, Дарија Ризова и Благој Веселинов, подготвија краток приказ за херојството на македонските партизанки во народноослободителната борба. Пред 9 мај, Денот на победата над фашизмот, се закачуваат георгиеви лентички на облеката во знак на почит и сеќавање на сите војници и херои кои што учествувале во Втората светска војна.